Možda za tobom pogrešno skrenem sa ovog puta svog. Možda mi sutra sude zbog tebe ljudi, al neće Bog. Најпрво сакам да ви се заблагодарам што прифативте поканата да бидете дел од нашата емисија, а причината поради која сте во Скопје повеќе од одлична, тоа е да го најавите вашиот концерт кој ќе се случи на 13 април во Арена Борис Трајковски. Вашиот последен голем концерт во Скопје беше во 2019 година. Со какви спомени си отидовте тогаш, а со какви спомени се враќате сега? Много ми е драго, пред свега што комуницирам овако на македонском, ја волим да видим колко разбирам све што зборуваш. И драго ми е и сваки дан научим по неку ново реч на македонском, јер ми е много стало да се прилагодим средини у кој сам често, ја често долазим в Македонију, не само због концерата, него имам доста пријателја, волим да дојдем и у Скопје и да комуницирам со пријателјима. Јако ми е драго кад на македонском, посебно кад се дописујам, онда ме исправљају та Калиопи нешто, кад јој погрешно напишем, онда ме она исправи како треба, па ми е драго да то знам. Наравно, драго ми е и због тој концерт у априлу месецу, јер некако сам навикао публику у Македонију да увек долазе у јако великом броју и на моју радост и у великом квалитету. Мислим да је македонска публика посебна, да је иначе македонци јако талентован народ музички. И они једноставно сви имају слуха, сви имају ритма и сви су врло расположени кад је музика у питању, и то је за мене велика част и посебно ми је драго што ће бити по ко зна који пут концерт у Скопје. Концертот е насловен како во името на љубовта, Самарџич и пријателите. Освен пријателите, што со себе ќе донесете на 13 април? Да, па има и доста. Надам се да ќе неки од нив макар бити слободни, па да дојду заедно, да се веселиме уз публику у Скоплју. У сваком случају, ја заиста имам велики број и драгих пријателја и меѓу колегама и овако луѓи кои се баве неком другом уметношчу. Управо сам пред нашег разговора послао една дивна порука мојом драгом пријателу Мирославу Русу, кој е одличен автор, одличен композитор, он иначе радио комплетан албум Тошто Проецку последни. И сад е направену прелепу песму и честито сам му реко браво пријателу уметниче. Така да гласам за пријателство. Така, неодамно имавме можност да ги слушнаме вашите мокни гласови заедно со Калиопи, каде што ја извадевте песната «Знам», вашиот дует. Дали може би Калиопи ќе биде гости на вашиот концерт? О, не знам дали ќе биде слободна, али во секој случај, ево сад, док сме ишли од Београда до Скопља, три пута сме чули на три различни радија ту овај песму. И она е заиста ушла у народ, и она е заиста толико љубавна. Ја мислим да е Ромео направио еден диван омаж својој љубави и да сам се ја ту нашо сасвим случајно, а намерно. Разлика е у томе што е Калиопи една моќна певачка душа. Ја сам можда претерано сентиментален, па смо споили та два вокала, онолико колко је то било могуће, и види чуда, заправо направили смо прави потези. Де год се појавимо заедно, публика дивно реагује. Валјда осете и ту нашу љубав пријателску која траје преко 40 година и увек сам ја уважавао. Дел од вашите колеги, кога имаат вакви големи концерти, често знаат да кажат дека кога ќе излезат на бина, во публиката бараат една личност на која го посветуваат концертот. Дали вие барате таква личност на која ќе го посветите концертот? Тоа е јако интересантно. На свакој мом концерту, на свакој мом наступу, ја подигнем главу горе и кажем, Тоше, ако нас од озго слушаш, ова е по ко зна кој пут за тебе. То зна публика, мислим, то не треба ни говорити, али то е истина.
zaista mi je bio mnogo drag i zaista smo bili divni prijatelji bez obzira na razliku u godinama. I svaki koncert je na neki način posvećen muzici i umjetnošću. I on je bio mlad umjetnik, nestvarno kvalitetan. I dan danas neki mladi ljudi mogu da uče od njega. I zaista nek me večna slava. И покрај сите работи кои ви ги прирежи животот, вие не ја тргате на смевката од вашето лице и често знаете да кажете дека сте среќен човек. Што е оно што ве прави среќен? Па имам среќна породица. Јас сум 47 години во браку со мојот мајор. Имам четворо дивни унучади. Ова е најмлада, Анджелија се зове, она има 2 години, сад е у фебруару, 1. фебруара, наполна 2 години. Са њом се сваки дан. I kad god sam u prilici da odem, da izvedem u parkić, da šeta sa mnom, sve ono što nisam imao vremena sa njenom mamom, koja je moja najmlađa kćerka, zove se Minja, ja se trudim da nadoknadim eto, na tu najmlađu. Inače, moj stari unuk se bavi sportom i sad će u aprilu mesecu, baš kad mi bude koncert u Skoplju, napuniti 18, uzde 19. rođendan. Inače igra košarku, uči školu u Atlanti, u državi Georgija u Americi i nadam se da će imati blistavu karijeru, trudi se zaista i već se interesuju mnogi klubovi za njega. Ви благодарам на овој прекрасен разговор и се гледаме на 13. април во Арена Борис Треговски. Моје задоволство, велики поздрав за све ваши гледатели.